Целосно комплетирана реконструкцијата на детската градинка Гоце Делчев во Виница, кофинансирана од Швајцарската агенција за развој и соработка. За реализација на овој проект се потрошени 2 милиони 800 денари, од кои милион и 400 илјади денари учество на швајцарската амбасада и милион и 400 илјади денари на локалната самоуправа на градот Виница. Значи, ние и досега имаме реализирано повеќе проекти со донации, значи, така е фасадата, така е, се вратите и прозорите. Има меѓународни организации и институции кои што нудат средства за користење, само некој треба да знае умешно и успешно да ги обезбеди. Во склоп на реконструкцијата е направена замена на азбесниот кров на градинката и партерно уредување на дворот со патеки за движење и летниковец. Кофинансирањето на реконструкцијата од страна на Швајцарија беше дел од проектот наречен Форум на заедницата. This kindergarten is a product of Оваа градинка е резултат на проект кој го финансиравме минатата година, а кој се викаше Форум на заедницата. Целта на форумот беше да постигнеме поголем апликативен пристап кај општините, а главна цел е да се вклучат граѓаните во носењето одлуки во општините. In the decisions of the municipality. Од општината најавуваат дека и во иднина ќе продолжат со аплицирање за вакви проекти. Кај во иднина општина Виница ќе партиципира за вакви проекти или слични проекти кои што се во интерес на пред се на младите. Мислам дека со проекти кои што ќе ги изработи општина Виница и ќе аплицира до сите европски фондови, пред се до швајцарската амбасада, и во иднина ваквите проекти ќе бидат реалност пред се за најмладите, за децата кои што се нашата иднина во Република Македонија. Инаку, градинката Гоце Делчев е првиот целосно енергетски ефикасен објект на истокот, откако претходно му беа заменети и вратите, прозорците, фасадата, а беше воведен и систем за греење на пелети.